Во организација на музичката академија Универзитетот Гоце Делчев ова вечер 5 јуни во уметничката галерија без стена од 19 часот со свечено отворање започнува првото издание на фестивалот за современа музика 2023 година. Фестивалот се состои од две фестивалски вечери. На првата фестивалска вечер, односно на свеченото отворање, ќе настапи камерното трио Академико, ќе се представи со програма од американскиот композитор Ева Зен, Ернесто Кавалини и големото трио, потоа Шомберг, потоа Сен-Санс и на крај да завршиме со македонско дело од нашиот познат композитор и наш колега Маријан Јанковски, кој специјално го напиша делото за ова трио. Инаку да спомнам дека во трио Академико се во состав на Златка Митава флейта, Бранко Павловски кларинет и Наташа Трбовиќ пијано. На втората фестивалска вечер ќе настапат студентите од вокално-инструменталниот одбор, оддел, се извинувам, тоа се најдобрите студенти на овој оддел, кои ќе се представат, односно ќе изведуваат композиции на различни инструменти и на различни камерни состави.